Пожарот во Охридско е локализиран со тенденција за ликвидација за кратко време. На терен остануваат екипите од јавното предпријатие Национални шуми информираат од територијалната противпожарна единица Охрид. Минималните трошоци на едно семејство за јули изнесуваат 47.042 денари, покажуваат пресметките на Сојузот на синдикати на Македонија. Оваа сума, велат, не е доволна ниту за семејства каде има двајца вработени кои имаат примања од една просечна и една минимална плата. Црвен Крст Охрид со помош и поддршка на Општина Охрид организира обука за личен асистент на лица со попреченост. По успешно завршената обука, личниот асистент ќе биде дел од тимот на нега центарот при Црвен Крст Охрид. ДРК Охрид со креативно видео ја најавува сезоната 2022-2023, во која клубот бегува со големи амбиции. Екипата од почетокот на август е во тренажен процес кој до утре ќе се одвива во Охрид, пошто ДРК Охрид се сели на подготовки во Маврово. Времето утре предпладне сончево, попладне со локален пороен дошт. Температурата во интервал од 16 до 29 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.